Теа од Виница е најмладиот иноватор во регионот. Последен изум му е апарат за шеќерна волна, со кој тој заедно со неговите соученици на виничката деветолетка Гоце Делчев и донесоа награда од Фондот за технолошки иновации. Идејата беше моја, ние прво на интернет видовме рачен, со рака како се врти, но ние си рековме зошто да не пробаме да направиме на моторче. И така повторно неколку недели работевме и на крај успеавме да го направиме. Така, и кога пробавме, стварно работеше. И во што се состои поентата на овој апарат за шеќерна волна? А поентата на овој апарат се состои што можеме да го ставиме, пример, пред портите на училиштето и сите што сакаат да си купат, можат да си купат, а средствата ќе бидат наменети за деца со посебни потреби. Тео е едно од ретките деца кои наместо пред телефон или компјутер времето го минува во иновации. Нареден предизвик му е да направи робот кој ќе му помага. Јас сакам да направам некое мало роботче кое ќе може, на пример, да ти помага. Ти седиш и да ти го подаде далечинското и такви некои работи. Инаку, на повикот од Фондот за иновации, Виничкото училиште аплицирало со уште еден проект, а средствата кои како награда треба да ги добијат за апаратот ќе одат во хуманитарни цели. Ние аплициравме со два проекта. Едниот проект беше мултифункционално пријателче, а другиот е апарат за шеќерна волна. Децата работеа во два тима, поделени по осум ученици. Еве, за среќа, влеговме во тесен избор на 20 основни училишта кои добија поддршка финансиска од Фондот за иновации. Сите учесници во проектот, но и сите ученици кои освоиле места на државни и регионални натпревари, денес беа наградени од страна на менаџментот на училиштето, а беа поделени и книги за сите одлични полуматуранти.